Проблемот со дивоградбите стои во место и според министерот Благој Бочварски, обштините треба да си ја завршат работата. Треба обштините да излезат на терен со своите градежни инспектори и со механизација, она која што е навлегло во одредени зони, нема документација, има изјава од градежен инспектор дека го фатил на лице место дека одредено лице или правно физичко лице градело бесправно, дека треба и тој објект да биде одстранет. И тоа е законот по кој што треба се постапува. Иако ги имаат сите ингеренции според Бочварски, градоначалниците пред една година зборувале едно, а сега прават друго. Кажат дека пред само година дена беа на избори. И ветија дека ќе ги почитуваат законите? Да. Зошто не ги почитувале законите? Зошто при влегување во општинските кабинети и канцеларии, веќе тоа кое што сме го зборувале во кампањата, сега не се реализира. А ние понудивме решение за овој закон со кој што ќе решиме пред се вакви прашања. Заради тоа што сметавме дека има луѓе кои што немаат кров над глава. Но, ако нема расположение во државата, еве, ние не сме влада која што на мускули ќе носи закон, еве се повлекуваме и не го носиме тој закон. Во меѓувреме, потенцираше министерот, треба да се прави следново. Тогаш треба да се стави фокусот на јакнење на инспекциските служби, казни на терен, одстранување на бесправни објекти и тоа е законот кој што треба и мора да се почитува.